документација со отпочнување работа на 2006, 2007 година. Имаме проблеми со сопственици на околните бавчи таму. Реката меандрира по некој свој природен ток и тука по нивни некои тапии, тука било мое, вамо имам мое. Мимо тоа што речното корито 10 до 15 метри во тој дел е во опфат на речно корито и не се води како приватна сопственост, тоа е државен имот и спада под зелени површини, односно под заштитен беден на речно корито, ние фактички таму не може да влеземе. Имаме проблем таму од Даштева фамилија и од некои други сопственици таму на селце беше и таму ни правеа проблем во тој период. Сега не се сеќам точно колку се тоа приватни сопственици, меѓутоа без разлика на се, ние мора тој дел да го отвориме, за да ретроградно отвориме можност за дренирање на двете реки кои се соединуваат во Куманово од тој дел. Ако тоа не го направиме, ние ретроградно, колку да сакаме да чистиме, поново ќе го полниме речното корито и тоа ќе биде една сизифова работа која на нас нема да ни даде одговор. Затоа ќе се вклучиме заедничка акција, вашиот акционен план за чистење, заедно со наша поддршка, ние ќе направиме набавка на механизација во висина од 1 200 000 денари. Имаме уште една резерва со донесено на одлука на Совет за хитни и неодложни интервенции. Ние тие средства ќе ги упатиме во механизација, директно интервенција на речно корито. Тоа е наша обврска, значи, заедничко со вас, меѓутоа, десно грло, еве кажам, е оној дел помеѓу од Марково имање, па надоле према мостот. Тука имаме доста приватни поседи, каде реката по свој природно меандрирање ги зафаќа нивни поседи и тука имаме сериозна пречка. Еве, тоа е едно прашање кое морам на еден период да го отвориме и да појдеме, ако треба, и во некој процес на стабилизација на тој терен, односно, ако имаме имотно нерасчистени правни односи, да дојдеме до некаква одлука за експропријација, бидејќи тоа сакале, не сакале, они не може да биде градежно земјиште тоа, има заштитна појас од 10 на 15 метри, зависно у кој дел од речно корито е, така да можеме да дојдеме до едно добро, квалитетно решение на регулација на речното корито у тој дел. Без тоа, ние секогаш ќе бидеме во еден голем хендикеп.